кажувам, сам го вук со блинкерот така. Хоп, пропаднато овоата два пати одмотаа, так удари. Еднаш теглам, оше еднаш теглам, врти, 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 толкава. Извади ли ја? Така. Толкава, толкава, батка. Зимам другото тоа, хоп, натака, оше не падна тоа блинкер овоата, так се качи со другата, втората ја ваднам, та толкави така, дома ги однесе, жената вика дека ја купи. Не верувате! У недела, Ристо, ја и ти одиме, ја чамецот го палам, у недела сабајле рано одиме. Нема шанси у недела. Вие сте изветреле, бе. У недела знаете ли колку голем ден е, бе, разбираш? Е, колку е големо, 8 се стемнуе да го е, бе. Шо големо ден? Море! Вие сте забравиле, вие знаете ли јас колку символика користам у конверзацијата? Голем ден, знаете ли што сакам да кажам? Сакам да кажам од сабајле ќе станам. Додека се подбричуе госпожата подмишките, јас зимам, сечам си ги ноктите, ќе ги накиснам убаво, после тоа се бањам и после одам со госпожата на гласање, бе. Абе, лудо, фене, повеќе оде. За гласање нема да одам, ја рибата да не ја фатам. Ти знаеш што ти у неделата слободен ден имат рибите, тоа све така, бе. Какво гласање, бе? Има право, има право. Шо има право, бе? Вие сте ненормални, бе. Това се дешава еднаш на 4 години, бе. Море! Имаш право. Друг ден може да се ловат риби. Бре, незаинтересирана работа. Море! Од такви импотенти за това сме дојдени на това дереџе што сме сега, разбираш. Шо бе, де, импотенти тука, не гласам, ти ќе ми кажеш мене, не верувам јас во тоа, бе. Ти па, Блажо, ништо не веруваш. Не верувам, бе, не верувам. Зошто гласам? Ваков невероватен тип ја не сум видел у живот до сега. Работа, бе. Абе, ај. Ристо, ти за кого ќе гласаш? Ба, ка на другар да ми кажеш. Јас за кој ќе гласам? За децата. Ја за тоа не гласам, све дечишта, за кој да гласам? Све дечишта. Ајде, тан, ти се молам. Море, ти водиш ли сметка на символиката, јас што употребувам у конверзација. За моите деца, бе, моите деца. И за твоите деца, и за неговите деца. Шо има ти за моите деца да гласаш, бе? Има право. Шо има право, бе, разбираш? Па затоа јас викам оти секој треба да си иде да гласа за децата. Треба да си неприкосновен. Јас сум неприкосновен. Има моменти у животот кога сум неприкосновен. А за кого ќе гласаш? Извини да ти кажам, за на баба ти чифтијаните. За тоа ли е тајно гласањето? Не кажувам, тука си неприкосновен, оти на никој не кажуваш. Е, јас сум прикосновен, па за тоа нема да одам на гласање. Не се прави наивен, треба да си неприкосновен, треба да излезеш да, кажи му, бе, да излезе да гласа. Шо да ми каже, шо се фанал за тие руби тук, шо? Ги слушам, бе. Синоќ сум заспал и еден таков сладок сон сум сонувал, како се оправила државата и сите сме имале по 2000 марки плата. Сабајле кога станах сум спомочал од среќа, разбираш. Сега ги слушам. Гледаш позитивен човек. Све Мочковци се тоа, државата се оправила, бе. Не набидува нас, бе. Вчера гледам тука по ливадата две дечина одат така у сред зеленило на црвено светло, нема кој да ги казне. Не набидува, бе. Не гласам, за шо да гласам? За такви работи. Ти со овакви сваки немаш врска со Европа, бе. Немаш врска. Ти идеш у Германија, тамо ќе те прогласат за граѓанин што уопште не е заинтересиран за човечки права, бе. Тамо сите излеват да гласат, бе. И после луѓето треба да доаѓаат тука, да ни кажуваат на нас, да не собират како магариња и да ни кажуваат треба да гласаме, да бидеме неприкосновени, оти зависело од нас. Слушај, ти Има право. Многу ги гледате вие тие телевизиските кампањи што ги терат тука да се излезело да се гласа. Ти на мене нема многу за меѓународната заедница да ми кажуваш. Јас со ние знаеш какви искуства имам. Знам какви искуства имаш. Сега ти кажам едно искуство, може ли? У вашето село, шо направија пред 3 месеца? Направија ли водовод? А? Направија водовод, направија шо? Они дојдоа тука, ние не можеме да се организираме тука, ќе не организират, ни наместија водовод тука, разбираш ли ме ти, и отидоа си. Вај, нема везе со Шо мене тука ме кандисува тука, јас со овај комшијата тука, бе, 10 години не говорам, он сега тука ги зема и моите чешме и неговата чешма еден до друг тука ќе не мире, он ќе доаѓа ќе ме мире. Ставија го водоводо и хоп, отидеа си тамо. Де ако се расипе сега една гумица тука, кој ќе дојде да го одржава? Имаш право. Шо има право, Имам право, нормално оти имам право. На баба ми шо и фалеше цел живот од бунар, шо пиеа вода, здрава права, све си умре тука, Бог да ја прости. 103 години. Не, тука водовод ни ставале, голема работа и сега ние шо треба да по ними да одеме, вода оти ни стават. Да ти кажем право, од толку вода што обместеа и водоводи кај ним тамо, па види сега, цела Европа е поплавена. Виж шо говори, Има право. Ва цели измеша, бе. Ти знаеш, това са природни појави што немат врска со неприкосновеност, бе. И оти си целиот измешан за това. Не може да се, сите сме измешани. Не може да се собереме, не може да се договориме, не може да се организираме, не може да излеземе на гласање, не може да одлучиме ништо и после Цацко ни е крив. Шо? За мене викат, јас сум бил крив? Не се пали, бе. Три пати ти кажувам, ти користам символика у конверзациите. Имаш право. Имаш право. Те на мене имаш право, те на него имаш право. Одлучи се. Цело време си како риба на суво си, преметкаш се цело време, разбираш. Имаш право. Е, шо ти е демократија, бре? Шо ти е демократија? Одека го почнаме, моја, од риби го почнаме, до кавга го дотараме. Дали осетите, да? Е, шо до кавга? Шо, моја, бе? Слушај, да ти кажам, јас цело време планирам да ја спуштам тензијата, ние сме другари, бе. Цело време од преска планирам да ја спуштам тензијата и да го намалам тоно. Само чеках момент погоден, разбираш. Имаш право. Добро, бе, ние сме пред се другари, бе, се за воли се расправаме. Може ли вака да се договориме сега? Дела, јас ќе дојдам да гласам, а после тоа сите у понеделник па ќе идеме по риба заедно, бе. Волкави, бе, тоа не е заебанција, бе. Слушај ме, еј. Само нема кажување на никој за да си останам неприкосновен, разбираш. Ти си неприкосновен. Уствари, оши поубаво ми е. После гласање, така изгласани, у Европа ве носам. Таму нели сега многу поплави се све. Ем ќе отидеме, ем ќе им помогнеме малку хуманитарно, ем кај да е водата сега мора да се повлече назад тука. Како ќе се повлече водата тоа? Све риби има да останат и ти кај што си земјоделец, Браво. и ти да можеш вака да фатиш, ти вака џа компири ќе собираш, па после и вие да се фалите оти толкава сте фанале. К15!